Венко Филипче не гледа резултати од работењето на оваа влада во ниту еден сектор. Според него се пласираат неточни податоци, а состојбата се разубавува. Од ВМРО-ДПМНЕ низ соопштение велат дека Филипче добро одморил на јахта, но не одморил и од кажување на лаги. Ако е така како што кажува, дека сме трета, четврта економија во светот, ако добро и успешно се справуваат со инфлацијата, ако добро ги менаџираат финансиите, еве прва мерка, повторно на почетокот на септември, од кога ќе почне со работа собранието, ќе го дадеме законот со кој што минималната плата ќе побараме да биде 600 евра. Не 25-6 илјади како што е сега, туку толку колку што им е потребно на луѓето да ги закрпат основните потреби, основните трошоци, посебно кога почнува школската година и кога трошоците за живот, за функционирање многу растат. Во периодот од јули 2024 до мај 2026 година, просечната плата се зголемила за 8583 денари, или просечно за 373 денари месечно, додека пак од 2017 година до 2024, кога власта ја предводеше СДС, таа се зголемила за 18.444 денари, или околу 220 денари месечно. Да резимираме, бројките кои СДС ги постигнала за 7 години владеење, ВМРО-ДПМНЕ ќе ги реализира за еден мандат. Стои во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ.